Стенограмите, како зборуваше еден од колегите тука, на Коците бев јас. Јас точно, јас дискутирав така пред 2,5 години, односно можеби не се сеќавам точно, за фудбалските клубови. И тогаш дискутирав и погодив, и сега дискутирам и пак погодив. Зошто? Сум во оваа сфера, сум, не, сум информиран, бидејќи една од моите професионални определби тоа што го работам. И сум информиран многу во областа на спортот. Тогаш кажав, кога беше Гаврил, кога требаше да купи фудбалскиот клуб, кажав, немојте да го дозволиме тоа, најдобро намера, бидејќи човекот е коруптивен. Дајте да му дадеме на некоја друга фирма од општина Битола, која ќе го рекламира фудбалот во светот и фирмата негова во светот. Сега велам, сега велам, дајте да бидеме претпазливи, бидејќи моите информации се повторно исти. Човекот кој го носи таа фирма, која носи тука во Битола да купи Пелистер, сегашниот тренер на ракометниот клуб Пелистер, има свој сопствен клуб во Скопје, во Карпош. Зошто, ако тој има спонзор негов, не си вложат пари во сопствениот клуб? Моментално тој има ракометен камп во Маврово. Зошто тоа го прават тука, а зошто не си го направат кај нив во сопствениот двор? Емиратите вложуваат во 100 клубови. А зошто, што мислиш ти, зошто, Дамјан? Значи, јас, претседателки, само најискрено, вие сфаќате политички, јас сфаќам искрено. Не, ама... Значи, ја молам, најискрено. Најискрено, велам цело време да бидеме внимателни и гласаме воздржено во моментот сега, а понатаму кажав дека ќе носиме одлука како ќе гласаме од кога ќе ги видиме реалните понуди за купувачи. Во која лига